Скопскиот градоначалник Петре Шелегов почна суривање на галиите во реката Вардар во строгиот центар на градот. Екипите на улици и патишта, придружувани од полицијата, денеска почнаа да го вадат инвентарот од бродот. Откако цела опрема ќе биде извадена, ќе се демонтира конструкцијата на бродот. Шелегов вели дека сите услови се исполнети галијата да биде одстранета. Рушењето киде по цените кои што Советот на град Скопје реков дека улици и патишта ќе го прави. За секоја ставка поединечно имаме утврдени цени. На крајот фактурата ќе биде доставена до корисникот на галијата. Градоначалникот Шелегов верува дека во наредниот период ќе се створат услови да се отстранат и другите две галии. Јас искрено се надевам дека ќе се создадат условите, ама ако не во овој, во другиот мандат ќе завршим работата. Откако ќе се демонтира галијата, материјалите ќе се сместат во складиштата на град Скопје. Според Шелегов, во меѓувреме собственикот може да одлучи самиот да ја демонтира и да си ја подигне галијата, но собственикот, кој е бугарски државјанин, не се согласува со скопскиот градоначалник. Управителот на фирмата Сервис АД Жарко Миленковски тврди дека град Скопје нема никаква основа да ја отстрани галијата. Ова е 100% приватна инвестиција, да не ги лажеме граѓаните дека или да спомнуваме дека ова е инвестиција на град Скопје. Ова е приватна инвестиција 100% од бугарски граѓанин инвеститор. Инвестирано е над 1.200.000 евра. И сакам да кажам неколку работи. Прво, град Скопје нема никакво побарување спрема нас. Значи не сме должни ништо према град Скопје. Платиме по 1.000 евра месечно за концесија. Се е платено. Трета работа што е многу важна, се уште не е укината дозволата за поставување на урбана опрема, што значи дека правниот акт врз кој е поставен овој брод се уште постои и е во сила. Во меѓувреме, Министерството за култура ја тргна заштитата на порта Македонија, со што се отвори можност и за нејзино уривање. Дали портата ќе биде следна на списокот за уривање како дел од проектот Скопје 2014-та? Според градоначалникот на Општина Центар Саша Богданович, за тоа треба да одлучи инвеститорот, односно Министерството за култура, од каде ја подржуваат определбата на владата за решавање на како што ги нарекуваат незаконските проекти.